Инвестиции и реконструкција на хидроелектраните за поголемо домашно производство на струја и помала зависност од увоз. Министерката за енергетика Сања Божиновска, која беше во посета на хидроцентралата Глобочица, вели дека е задоволна од работата. Глобочица во седмиот месец од годината веќе остварила 80% од вкупно планираното производство за цела година. Само за шест месеци биле испорачани 120 гигават часови струја, што е речиси 19% повеќе од планираното. Ова лето започнува и третата фаза од ревитализацијата на хидроцентралата Црн Дрим. Најголемиот дел од инвестициите ќе бидат насочени кон хидроцентралите Глобочица и Шпилје. Овие резултати покажуваат дека кога се инвестира во домашните производствени капацитети, државата добива поголема сигурност, стабилност и сопствено производство на електрична енергија. Наш приоритет останува модернизацијата на постојните капацитети, затоа што тие се темел на сигурен и одржлив енергетски систем. Тие ја намалуваат зависноста од увоз, обезбедуваат стабилно производство и претставуваат еден од најсилните столбови на зелената енергетска транзиција. Министерството работи и на нови развојни проекти како Глобочица 2, Шпилје 2, Пловечка фотоволтаична електрана на акумулацијата Шпилје, како и на модернизација на системот за контрола на испустот и далечинско управување со нивото на Охридското езеро и реката Црн Дрим. Производството на струја од хидроелектраните е зголемено за 76% во однос на истиот период минатата година, а она од ветерните паркови за 10%. Од енергетика посочуваат дека интензивно се гради втората фаза од ветерниот парк Богданци, кој следната година ќе достигне инсталиран капацитет од 50 мегавати. Започнуваат активности и за изградба на фотонапонските електрани Битола 1 и Осломеј 2, а во напредна фаза подготовките се за Битола 2 и Битола 3. Активно се гради и гасниот интерконектор со Грција. Се работи и на гасно поврзување со Србија, што треба да ја направи Македонија енергетска крстосница на Балканот. Божиновска вели дека новите проекти водат кон поголема енергетска независност на Македонија.